прочитате книгата. За почеток, фала ви многу што сте тука. Многу ми е мило што имам чест да ја отворам оваа промоција на една од најјазивите книги што ги имам прочитано во мојот живот. Меѓутоа чисто за сега уште ја нема купено. Не, мора да ги, нели поентата да ги одвратам сега пред да ја прочитат, за да не биде после никој не ми кажа. Она што можам да ви кажам за оваа книга е дека навистина ќе ви направи проблеми во глава пред да ви направи нешто многу позитивно и многу добро. Бидејќи оваа книга е буквално едно патување со вашиот внатрешен глас во вашата глава, кој што постојано ќе ви кажува одредени вистини, кои што ќе ви пласира дека се точни, за да ве контролира. Меѓутоа, ви гарантирам дека после втората, третата глава ќе сакате да оставите книгата. Океј, оставете книгата. Изнервирајте се малку, поплачете, опцујте некој слободно, по било кој список, не е битно да се дешава нешто, ама не се откажувајте, додека ве држи чувството на тоа што емоции ви побудува оваа книга во глава, продолжете да ја читате до крај. Верувајте дека ако има книга која што крајот го краси делото, тоа е оваа книга. Меѓутоа, немојте да ја читате само за да добиете награда на крајот од книгата, туку прочитајте ја за да ги доживеете сите ваши емоции, да ги доживеете сите работи кои што гласот во вашата глава пробува да ви ги каже, бидејќи кога се спознаете себе си, ќе ви биде многу полесно. За да не должам многу, ќе ви прочитам само еден мој интересен извадок, кој што мене многу ми се допада на оваа книга, па вие ќе процените сами. Вистинската љубов бара труд, разбирање, тишина и зрелост. Се што јас мразам. Затоа ти продавав верзија што ми одговара мене. Она што создава зависност, што те тера да молиш за внимание, што те тера да те држи во страх од напуштање. Те научив дека љубовта е болка, љубомора, игра на моќ. Те научив да ја мериш со тоа колку некој те прави љубоморен, колку често ти не достига, колку можеш да го натераш да се промени за тебе. И најважно, те научив да гледаш надвор од себе, да ја бараш љубовта како нешто што некој друг ќе ти го даде, наместо нешто што ти веќе го имаш во себе, нешто што можеш да го изразнеш. Затоа што знам, ако некогаш се пронајдеш во себе, ако некогаш станеш целосен без мене, јас исчезнувам, а јас не сакам да исчезнувам. Зошто би ти ја дал вистината, кога мојата лага за љубовта ти е доволна за да ми служиш ти мене секогаш? Додека прифаќаш мојата верзија, ти не ја љубиш, ти се покоруваш. Ти ја продадов љубовта како награда што мораш да ја заслужиш. Те научив дека мораш да бидеш доволен за да ја добиеш и секогаш некој друг да одлучува кога си ти доволен. Те натерав да ја замислиш како совршена искра, како безпрекорна приказна без дамки и ти ја врежав во глава мислата дека ако се појави прва пукнатина, тоаш љубовта умрала. И така, секогаш бегаш, секогаш бараш нова илузија, а секое барање е уште едно вртење по мојот круг. Беше језлива оваа една минутна музика, да знаете дека со оваа музика 3 месеци ја пишував книгата, така. Уживајте во читање. Најпрвин би сакал да ви се заблагодарам што сите сте тука. Мене ми е 8 ден, сватив дека ова ми е 8 книга, имам чувство како да ми е прва книга. Најверојатното што ми е прва книга од која наполнив 40 години, а нешто на 40 години се случува. Не знам што точно се случува, но убаво е. Така да немој да се плашите да напуните 40 години, стварно е убаво. Ова е една од ретките книги што ја напишав затоа што сакав да ја напишам, не е инспирирана ниту од траума, ниту од нешто што ми се случило во животот. Всушност решив да ја пишувам летос кога читав една книга каде што се опишува ефектите на гласот во главата, односно што се ни прави гласот. И седејќи на плажа си реков, ама сите книги се вакви. Што ако има можност гласот да ја раскаже неговата приказна? И всушност оваа книга е токму тоа, автобиографија на гласот во нашата глава. Навистина беше многу тешка за пишување и дури кога го прочитате пред говорот, гласот ќе ви каже подобро остави, да не волете да ја читаш. Ама ако продолжите да ја читате, да, ќе ви исплаши, меѓутоа и ќе ви помогне да
не само да го откриете гласот во вашата глава, туку и да му го намалите тонот. Бидејќи ние не можеме да го уништиме гласот, меѓутоа можеме да го направиме декор во нашиот живот. Исто така би сакал да кажам дека иако зборовите во оваа книга се мои, сепак да се издаде книга е тимски спорт. Најпрво би сакал да се заблагодарам на Издавачки центар 3, што и покрај сите премрежја, особено овие неколку години, останаа верни партнери и веќе 13 години работиме со нив. Најголемо благодарам е за Виолета. Ве моламе да направи за Виолета. Затоа што Виолета е првата што ја чита мојата книга од кога е напишана. И секогаш ќе викам дека секоја моја книга колку е моја, толку е и нејзина. Сакам да се заблагодарам за лекторирање на сите 8 книги. Извини што те пореметив многу со оваа книга. Ама без тебе ни една книга немаше да биде тоа што е. Фала ти многу веќе. Дали е тука Љупка? Љупка? Не е тука, се разбира дека не е Љупка. Сестра на Љупка е тука. Меѓутоа Љупка е дизајнерот што ја дизајнираше насловната на книгата. Таа ми ја нацрта и претходната сликовница пред 2 години што ја и една од ретките луѓе што со еден збор се разбираме. Значи објаснив што сакам, како сакам да изгледа и ја направи книгата. Би сакал да се заблагодарам и на сите што ги читате моите книги. Само кога радесам дека пред 13 години ја напишав мојата прва книга што се викаше Се гледаме на врвот. Пред 13 години мислев дека сум на врвот. Да. Ама сега после 13 години, па сме на врвоците, така? Можеме да кажеме со сигурност. Фала на тебе, Владко, за поддршката. Иначе Владко е вториот што ја прочита книгата. И што ја украде книгата. И најинтересно ја прочита во еден интересен момент во неговиот живот и само ми напиша иди у пичку матер. Да не снимаме подкаст, да не снимаме подкаст, никад немаше да прочитам книга. Те благодарам за се. Тука се моите колеги, моето семејство, моите пријатели, благодарам сите за поддршката. Оваа книга веќе не е моја. Читајте, уживајте во неа, не се потресувајте премногу, што сепак е книга. И ве молам, не го читајте крајот прво. Значи прво мора све да прочитате, па да стигнете до крајот. Ви благодарам уште еднашка за апсолутно се и се надевам дека сите ќе успееме да го намалиме тонот на гласот во нашата глава. Ви благодарам. А сега е Владко ќе исполниме една номера. Да можеме да почнеме со подпишување на книгите, мислам. Фала.